Шо е? Па по нивно се цртат. Шо по нивно се цртат? Ич не прашува овде, бе, дечко. А вие видовте некој од возрастните други? Немој да прашувате овде, бе, дечко. Овдека се 200 се вози на сад, разбира? И не прашувај на Куров овде, на цртај. Тука се мафори, Куров све. Израелтира. Извинам. Шо прашуваш? Сега ќе ти порат жени овдека, ќе ти објаснуваат на Куров. Шо ти објаснуваат овдека жени? Овдека стајте како што треба и готово, разбирате. Не ме пипкај, не ме пипкај. Абе, не ме пипкај ти. Ама дуче се прати. Нема да ме пипкај. Ево, да ме пипкај што тоа. Стајте шрцви овдека. Се ја играте кура. Сто пати кажа полиција, заставите и ви играте кура. Ви се пати кажа кура. И сега ќе се има овдека. Не ги може ти, не. Да не сакаш говор да ти ставим овдека. Говор да ти. Нема да прави гошмел, разбираш. Нема, ама јало, нема да ме пипкаш ти. Нема да ме пипкаш. Нема да ме пипкаш. Нема да ме пипкаш. Нема да ме пипкаш. Ама добро, нема да се збори. Тука ќе разбирам. Шо, сега ќе разговараме овде? Шо разговараме овде? Оди, застани овде, кај имаш екипа. Застани. Два сати застани. Ти ќе видиш, не се праша. Добро, ама оно што се тоа ќе се разговараме. Што сте го шеја се товараме? Зато сме ние тука. Ами која е службена работа? Ама терај ти ја службената работа секој ден. Нема да ми ја тераш работата овдека 5 минути и сега ќе со жени ќе разговараме. Што разговара со жени? Нема да разговарате со жени. Ја те познавам. И сега ме гледаш овде како ментал, некој? Ја ќе ме познам, дале разговараме овде како ментал, некој? Ајде, тамите се таму, жени се. Тамите се таму, земи...